Документот е целосно фијаско и треба веднаш да биде отфрлен од македонската влада. Вака опозицијската ВМРО-ДПМНЕ го оценува францускиот предлог за решавање на спорот со Бугарија и усвојување на преговарачката рамка. ВМРО-ДПМНЕ прашува дали молкот на СДСМ значи согласност со капитулација, тивка бугаризација и целосно отфрлање на Македонија од евроинтегративниот процес. Бараат оставка од премиерот Ковачевски. Падна бугарската влада. Треба да падне и владата на Ковачевски во Македонија. Францускиот предлог од тоа што беше пренесено во медиумите е целосно фијаско и остварување на сите бугарски барања, без било какви гаранции за Македонија, велат од опозицијската партија. Од СДСМ одговараа дека ВМРО-ДПМНЕ и партискиот председател Мицковски се грижат само за партиските и личните, на сметка на државните интереси. Секогаш кога државата се наоѓа во деликатни состојби и важни процеси, Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ прават се за дополнително да ја отежнат позицијата на државата. Со таквото однесување, станува јасно дека Мицковски одработува за туги интереси. Наместо конструктивност и кооперативност, секој важен процес Мицковски го злоупотребува во обид да спечали некој ситен политички поен. Стои во реакцијата од СДСМ. Поранешниот амбасадор Јован Донев за Канал 5 вели дека ако се суди според досега објавеното, францускиот документ е добар за Бугарија, а на Македонија може само да и наштети. До сегашни дискусија ни покажува дека македонските влади имаат многу малце, како да кажам, без да наведам некој, имаат многу малце сенс за тоа што се национални интереси на државата. Знаете, изјавите што ги даваат од типот за прашањето за етногенезата на македонскиот народ или за македонски јазик не преговараме, тоа не значи ништо. Тоа е обшта фоскула, затоа што тоа може да се сруши со некој друг. Со друг потек, со друга одлука. Оно што сега е објавено, мислам дека е комплетно неприфатливо за Македонија, затоа што не става за зависност, цела зависност од бугарската надворешна политика. На иста линија и поранешниот министер за надворешни работи Никола Димитров. Според него целиот пакет е неприфатлив, бидејќи внесувањето на бугарските барања во преговарачката рамка ни ја става судбината во рацете на Софија. Димитров вели дека се работи за дипломатски дебакал и напуштање на црвените линии, за кои треба да се сноси политичка одговорност. Клучното прашање е дали преку ваков договор сме поблиску до целта членство во Европската Унија. За мене нема никакви дилеми. Со оваа рамка, Европската Унија е подалеку од денес, кога се уште немаме почнато преговори. Со овој предлог, на Софија и се дава целосна власт врз нашата судбина. Црно на бело, една бескрајна агонија. Затоа, на овој предлог треба да се каже благодарам не. Ќе чекам европски пристапен процес. Поранешниот шеф на дипломатијата додава дека тоа што македонската страна тврди дека го нема добиено предлогот на Франција, е признание дека не си ја работеле работата за најважното прашање за нацијата.